Драматично е зголемен бројот на срцеви удари по ковид пандемијата, изнесува доктор Сашко Николов, началник на Одделението за кардиологија во Клиничката болница Штип. Срцевите удари се зголемија за три пати повеќе од претходно. Инфаркти на белодробието, ако сме имале по 20 пациенти годишно, сега имаме по 15 месечно доаѓаат. Тие што ги евидентираме и што ги нотираме. Инфаркти на долни екстремитети и заболување на крвните садови на нозете, пута четири. Тромбоза на длабоките вени, на површните вени, масивно зголемено. Тромбоза на цревни артерии, огромно зголемено. Појава на мозочни инфаркти кај млади луѓе, пута пет. Причините за ова според Николов се следните. Сето тоа е како резултат на пандемијата. Пандемијата кога почна, сите ние мислевме дека е вирусно заболување, односно мислевме, тоа е вирусно заболување, тоа е дека е респираторно вирусно заболување, дека ги напаѓа белите дробови. Како што одминуваше пандемијата, свативме дека самиот ковид вирус влегува преку респираторните патишта, меѓутоа цел на напад му се мускулистиот дел на крвните садови. Освен кардиоваскуларни проблеми со фатални последици, короната донесе проблеми и кај други системи. А главниот напад на ковид вирусот беа крвните садови на човечкото тело и, за жал, невролозите, кардиолозите, васкуларците, па на крај и диабетолозите, на крај сите медицински гранки веќе бројот на прегледи, интервенции е тројно зголемен од пред пандемијата.